Почитувани, добар ден. Ги следите вестите на канал 8. Со зафаќање на проточните води од реките официјално започна вогодишната наводнителна сезона на полињата во Кочанскиот регион. Вода први ќе добијат оризовите површини во Атарот на Оризари и Облешево. Првите количини вода за наводнување од изутрината навлегоа во нивите во Атарот на Оризари. Токму според планирањата и најавите од водостопанската подружница Брегалница и годинава навреме започнува наводнителната сезона. Вообичаено за почеток ќе се користат проточните води на реката Масалница, затоа што десниот магистрален канал од хидросистемот се уште е празен. Одговорните во подружницата велат дека водата од браната Калиманци максимално се штеди, затоа што хидролошката состојба е крајно лоша. По денешната обиколка на брана Калиманци е многу во лоша состојба, се уште нема доток на вода, се уште не се акумулира вода, очекуваме врдежи, меѓутоа како што ги гледаме прогнозите, како што ги гледаат сите и ги следат, се уште нема најава на некои обилни дождови, со што би требало да се задржиме цела сезона да искористиме ова вода во акумулацијата. Официјално вода од системот, од Калиманци, ќе биде пуштена по официјалните пресметки и со официјални огласи ќе излеземе по местните населенија и на гласната табла, каде што ќе кажеме кога точно, бидејќи се уште се прават пресметките со оваа вода минимална која што имаме во акумулацијата и секојдневно ни значи неизвино зачувување. На почетокот на наводнителната сезона, првите количини проточни води навлегува во местноста Раец, кај Оризари, каде со ориз ќе се засеат околу 30 хектари. Водата ја зафаќаме од Оризарска река, која е во најкритична точка за овој период од оваа година. Исто така, овие води, кога ќе се наполнат овие површини, повторно ќе ги искористиме во место викано Слатина, така да со овие води ќе вршиме за плавување на околу 60 хектари оризови површини. Земјоделците од Оризарско ги превршуваат последните подготовки на површините на кои треба да навлезе водата и да се засее оризот. Велат дека е добро што наводнувањето ќе започне во првата половина на април. На време се пушта, сега сум задоволен. До порано, до ланската година, оваа вада, дури водата беше до Грдовци, а тука последна вада се пушта, последна, на устието. А сега се поправено, па ќе видиме. Од водостопанската подружница најавија дека за неколку дена ќе се зафатат проточните води и на останатите реки во регионот, со што и на другите полиња ќе почне полнењето на оризовите површини. За сега нема најави дали со измените на планот за наводнување и намалувањето за околу 2500 хектари што ќе се сеат со ориз, ќе има дополнително намалување на површините кои ќе добиваат вода од хидросистемот Брегалница. Преку проектниот форум во Виница, до реконструкција на кровот и хортикултурно уредување на стариот објект на детската градинка Гоце Делчев. Финализирањето на форумите повод и за прва официјална посета на швајцарската амбасадорка во Виница. Реконструкција на кровот и хортикултурно уредување на стариот објект на детската градинка Гоце Делчев е проектот кој што произлезе од петте форумски сесии што се одржаа во Општина Виница. За текот и резултатите од проектниот форум информираше и амбасадорката на Швајцарија во Македонија при денешната посета на Виница. Сакам да искористам оваа прилика да ја честитам на Обштината, на градоначалникот, Советот и преце на граѓаните на Обштината за трпението што го покажавте во очекувањето на реализацијата на овој проект. Најверојатно знаете или сте чуле дека имаше одредени проблеми со реализацијата на овој проект, меѓутоа сумила дека со Обштината Виница се изнајде начин да се надмине овој проблем и да се премине на реализацијата на проектот. За неколку месеци ќе можете да почнете да ја користите градинката на 21-виот век и многу дечиња ќе се стекнат со знаење во оваа обновена градинка. Со спроведувањето на проектниот форум и активното учество на граѓаните, Виница само уште еднаш ја потврди својата транспарентност и отчетност, изјави градоначалникот Дончев. Општина Виница веќе неколку години применува разни модели, техники на транспарентно одлучување и со право го носи епитетот како една од најтранспарентните општини во Република Македонија. Преку
разговаривме за повеќе проекти, тие проекти произлегуваат од заедницата и тие проекти се всушност и приоритетите на нашите граѓани. Иако заеднички избрахме еден проект, тоа е реконструкција на детската градинка, за која оценивме дека е најзначаен во моментот, и другите проекти кои што беа разгледувани, значи веќе се влезени во програмите на Обштината и тие ќе бидат реализирани или од бюджетот на Обштина Виница или преку разни други методи и средства што ќе ги изнајдеме. Да ви информирам дека вчера избрахме надзор за реализација на проектот. Денес го подпишавме договорот со изведувачот и веќе следната недела ќе го поведеме изведувачот во работите, така да се надеваме дека многу брзо ќе можеме да ја користиме детската градинка. Амбасадорката Техада при посетата ја оствари и првата официјална средба со градоначалникот Дончев, а за прв пат го посети и разгледа и музеот Теракота. Управата за јавни приходи ја објави најновата листа на должници кои не ги подмириле финансиските обврски кон државните органи. Од околу 4250 имиња на фирми и на граѓани, стотина се од Кочани и Виница. Управата за јавни приходи ја објави четвртата листа должници за оваа година, за долгови доспеани до 31 декември минатата година, а што не се платени до 31 март годинава. Долговите се по основ на данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход, придонеси од задолжително социјално осигурување, акцизи и царини. На листата има 109 имиња на фирми, здруженија и граѓани од општините Кочани, Виница, Зрновци и Чешиново-Облешево, кои се најдоа на неновиот список на лицата кои должат пари кон државниот буџет. Процентуално, нивниот број е минимален во однос на вкупната бројка од 4250 имиња во целата држава, исто како што е мала и сумата што тие не ја подмириле во однос на вкупниот долг. При тоа, од Кочани, на листата на должници се најдоа вкупно 57 фирми и 19 граѓани. Во Виница има вкупно 20 фирми и здруженија, како и 8 на граѓани. Во Зрновци има по една фирма и едно физичко лице должник, додека во Обштината Чешиново-Облешево неплатени обврски кон државата имаат две фирми и едно физичко лице. Дел од имињата за прв пат се среќаваат на ваквите објави од Управата за јавни приходи, додека повеќето ги имаше и на предходните листи. Според причините што се наведени, најголем дел од должниците меѓу фирмите не ги платиле обврските за данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход и придонесите од задолжително социјално осигурување, додека кај граѓаните, освен неплатени даноци, има и друг вид долгови, како што е радиодифузната такса. За да се најдат на јавно објавениот список, фирмите треба да имаат долг што е повисок од 300.000, додека за граѓаните и самостојните вршители на дејност, неплатените обврски треба да се над 120.000 денари. Доколку даночниот обврзник не се согласува со објавените податоци, може и да побара исправка или отстранување на неговото име, при што необходно е да се јави во надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи, ако долговите се врз основа на данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход и придонесе од задолжително социјално осигурување, или пак кај Царинската управа на Република Македонија во одделението за наплата на приходи, доколку долговите настанале по основ на акцизи, царини и данок на додадена вредност при увоз. Во Центарот за култура Бели Мугри пред граѓаните на Кочани представен Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје. Посетителите имаа можност да се запознаат со богатиот македонски вес и плетеници преку изложбата поместена во фоајето на Националната установа во Кочани. Во Центарот за култура Бели Мугри Кочани представен Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје со три проекти. Најпрво беше представен проектот Улогата на Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје во зачувувањето и презентирањето на македонската традиционална култура, за што пред присутните зборуваше директорот на институтот професор доктор Зоран Малинов. Своја презентација пред присутните имаше и професор доктор Јасминка Ристовска-Пиличкова, раководител на Оделот за материјална култура при институтот на тема Везови и плетеници од депото на Институтот за фолклор. Посочинава изложба е дел од колекцијата, архивската колекција при Институтот за фолклор, конкретно дел кој што се однесува на
народните носи и традиционалниот текстил. Во самата архива содржи повеќе елементи, повеќе архиви во кои што дел од сето тоа богатство е собирано. Во посочена изложба можете да видите делови од везови кои што се дел од архивската збирка на текстил, на оригинални текстилни изработки, пота цртежи кои што се дел од архивската збирка на цртежи од везови, ткеници и плетива. Меѓутоа, покрај овие две архивски збирки, институтот содржи уште збирка на фотографии, во кои што секако има и делови од фотографии од дадената област. Потоа имаме уште една збирка на зависоци и на слайдови. Како дел од проектот беа презентирани музичко-фолклорните традиции во источна дел на Македонија од страна на професор доктор Родна Величковска, раководител на етномузиколошкиот одел при институтот. Во традиционалното народно пеење од овој комплексен ареал, чии главни пунктови пред се се градовите Штип, Кочани, Берово и Делчево, до денес се сочувани различни видови на обредно-пејачки жанрови кои сведочат за една многу стара обредно-пејачка култура, културна традиција. Се разбира дека народното пеење низ повеќе вековното обстојување претрпело и значени промени. Целта на представувањето на овие активности е доближување до граѓаните, активноста на Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје, како установа која што на државно ниво се грижи за зачувување на културното, етнолошкото, фолклорното и музичкото богатство на нашата земја. Рече Кристина Атанасова Арсова, директор на Центарот за култура Бели Мугри од Кочани. Наботилница на тема спречување на родово базирано насилство се одржа со учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Истата е дел од едукативните работилници од областта на човековите права, чиј што организатор е Фондацијата Елена Лука. Фондацијата Елена Лука во рамки на својата програма за спречување на сите форми на насилството врз жените спроведува едукации за човекови права со младите на теми родот и родовата равноправност, недискриминацијата и родово базираното насилство. Во рамки на првиот циклус на едукации за човекови права беа спроведени 30 обуки со повеќе од 500 ученици од средните училишта и студенти во 10 општини. Во Кочани се одржа обука на тема «Спречување на родово базирано насилство» со учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Работилницата ќе биде можност, низ видео презентации, работи во група, средношколците од ова училиште да се запознаат со формите на родово базираното насилство, со последиците, исто така со законската регулатива со кој што се регулира насилството. Самиот термин родово базирано насилство укажува на насилство на кој што најчесто жртви се жените. Значи, ние во Република Македонија имаме закон за семејно насилство, кај што добар дел од формите на родово базирано насилство се опфатени, некои други се опфатени со кривичниот законник, така што тие имаат можност да разговараат за психичкото, физичкото насилство, сексуалното, економското насилство. Исто така тие имаат можност да ги да дознаат и за одредени форми на насилство за кои што и честопати не ги препознаваат како демнењето, сексуалното вознемирување и разговараме за релевантните институции каде може да се обратат да препознаат насилство бидејќи на оваа возраст насилството исто така се јавува и во партнерските врски. Истражувањето покажува дека секоја четврта жена искусила некоја форма на насилство, додава Шопова. Сите едукации имаат за цел да ги потикнат учениците во своите средини да делуваат во насока на унапредување на родовата рамноправност, спречување на дискриминацијата и спречување на родово базираното насилство. Трета награда за учениците од трето одделение од основното училиште Раде Кратовче на Маскембалот, што секоја година го организира Општина Пробиштип. За оригиналната групна маска добија и парична награда, која што ќе ја донираат во хуманитарни цели. Групната маска танцувачки вреки на учениците од основното училиште Раде Кратовче освои трета награда на Маскембалот, што во организација на Општина Пробиштип се организира секоја година. Идејата и изработката на маската е заедничка на учениците и наставниот кадар. Таму освоивме трета награда, ваучер од 2000 денари, значи ќе пристигне на сметка на училиштето
Морам да истакнам тука дека овие пари сите се сложивме тука со децата, значи да ги дадеме за хуманитарна цел на Црвен крст, што се исто така наши ученици кои ги донираат на малата Ивана, што навистина ја е потребна помош. А третото место, значи беше поделено со исто така со едно училиште од село Облешево, Климент Охридски. Освен оваа награда, учениците од трето одделение од ово училиште учествуваа и на културен настан во библиотеката Искра, каде што се представија со драматизација на руската приказна Дедото и репката. На литературниот конкурс пак под наслов «Ајде да растеме со книгата» Милана Умова од трето одделение ја освои третата награда. Од училиштето апелираат до Обштината и Локалната самуправа на Кочани да финансира и да помогне околу одредени активности со цел поголема активност на учениците и добивање на поголем број награди, а со тоа секако промоција на училиштето и на самата Обштина Кочани. Великденски пазар на можности организираше основното училиште Климент Охридски од Облешево. Средствата кои што ќе се соберат ќе бидат наменети за помош на учениците кои што учат во училиштето, а потекнуваат од социјално загрозени семејства. Основното училиште Климент Охридски во Облешево по пети пат организираше великденски хепенинг. Учениците уште еднаш ја изразија својата креативност преку најразлични великденски украси, а во подготовката на храната пак помогна и родителите. Училиштето Климент Охридски од Облешево постојано организира вакви и слични хуманитарни настани со цел помош на учениците кои што учат во училиштето, а потекнуваат од социјално загрозени семејства. Децата од детската градинка Павлина Велјанова во посета на основното училиште Свети Кирил и Методи. Заедно со учениците организираа заедничка работилница на која изработуваа великденски украси. Како резултат на добрата соработка на основното училиште Свети Кирил и Методи со детската градинка Павлина Велјанова, двете установи организираа заеднички проект со кој што го одбележаа Великден. Децата од големите групи имаа можност одблиску да се запознаат со училиштето. Примерна цел на денешната активност во училиштето е одбележување на предстојниот христијански празник Великден, но исто така и дечињата од големата група да се запознаат со нашето училиште, со просториите во кои што ќе учат нашите идни правачиња и се надеваме дека ќе си поминат убави моменти во училиштето, ќе направат добра работилница со нашите пето оделенци и задоволни ќе отидат од нашето училиште и ќе понесат убави спомени, што во иднина од 1. Септември ќе бидат и наши ученици. Децата од градинката имаа заедничка работилница со учениците од пето оделение од ово училиште, на која што изработуваа великденски украси за најголемиот христијански празник. Следува информацијата од спортот. Младите фудбалери на Фудбал Старс во првенството на детската лига забележаа 3 победи и еден нерешен резултат на домашен терен. Исто така и на натпреварите во јуниорската лига имаа делумен успех, при што постигнаа 2 победи и еден пораз. Во регионалната пионерска фудбалска лига се одиграа натпреварите од 13-тото коло, во кое екипите на Фудбал Старс за противници ги имаа соодветните тимови на фудбалскиот клуб Валандово и остварија победи. Најправин пионерите од генерацијата 2000-та ги победија своите врсници со 3:2, а помладите пионери од генерацијата 2001-та славеа победа против Валандовчани со 4:1. Со тоа, младата кочанска екипа останува на врвот на табелата со освоени 27 бода и ја оправдува шампионската титула од есенскиот дел на првенството. Единствен посериозен пораз доживеа екипата на Фудбал Старс од генерацијата 2003, која се надпреварува во категоријата помлади петлиња.
Нашиот тим гостуваше во Струмица против Академија Пандев и загуби со високи 11:0. Ваквиот пораз можеше и да се очекува, со оглед што Струмичани се најсилна екипа во лигата и без ниту еден пораз досега убедливо се на врвот на табелата. Во детската фудбалска лига Источен регион се одигра 14-тото коло, во кое екипите на Фудбал Старс имаа солиден успех, забележувајќи 3 победи и 1 нерешен резултат во категориите во кои што се надпреваруваат. Четирите екипи од генерациите родени од 2004 до 2010 година, како домакини се сретнаа со своите врсници од Каменица Саса. Најмладите фудбалери од генерациите 2008, 2009 и 2010 не дозволија изненадувања и продолжија со добрата игра, при што постигнаа убедлива победа од 4:1, додека една година по возрастните нивни клубски колеги одиграа нерешено 1:1. Екипата од генерацијата 2005-2006 постигна рекорден број голови и ги победи врсниците од Македонска Каменица со 14:1. Исто така, успешна беше и генерацијата 2004 година, која славеше победа од 6:3. Почитувани вестите на канал 8 завршија. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.